basically, you know, a young kid who's into, who's watching the TV and sees these guys breakdancing and body popping, and sees some guy cutting up records and making the record repeat itself, and thinking, how the hell do you do that? Специальные эффекты, как оба фильма со Джеки Джексие, убиец на вампире, ковесли во блейты, диском от свинья сита, центрирате хитови лестнице по нашата меки, како со маняк, где сте синци с клопова, мисли ко тетри, што дава голема слика, зашто я справам, живеам, викам, креирам, превентивно, интервенирам, ко Амер во Иран, майко тусира, кога потребна сила, демонстрирам на ритам. Пола мъциня би сакали да се конакота, другата половина се одене с ворабо, така утре или касака, или саката. Не е битно, знаеш кай сме, ако нещо дайте, а? Клубот е листоко файте, Джака во него коталя. Операцията хаос, во вашият град е братче. Не знае, знам те, истински познаваат вещи на вистина. Кога почет ке даваш и почет и ке взима. Вистина, да, не се што я сдава. Тога што аз съм факт и добро знам, дур можам да държам май, ке бидам им си до край. И секогаш човече, аз кредавам се повече, секој сте како оружие, на секој збор доследен. Од друг ти е видо, текстот припишан исто, сакаш да кажеш дека во сранје, во носиш ти личност, нашето смрти на гане, а твоето чисто сранје. Жабе го шмикаш, нема респект да најде на капела што прајна. Ако рукаш ти пето, која ќе завршам со тебе, ќе те чкртат со креда. Ова е улица сранје што секој не го гледа, и тешко се чвака мали со млечни забити зали. Сакаш од гадна цура да направиш пари, се се лаж ги признај, се само за престиж правиш. Су видел ко вас бре, копи пас не баце, и тоа злато и коли и гано и се робаш карта. Започет никако не сте, не ќеш да вкусиш месен, да видиш како во скопи те третираат крекер. Си пораснал со CD и MP3 гага, затоа иако носи ти си фабрички баја. И само вистина да, не се што ја сдавам, кога живеја мрак, тога што аз сум факт. Човече, јас гледавам се повеќе, секој сте како оружје, на секој збор доследен. Пазете си!